Навистина е задоволство да бидеме денеска тука, да посетиме уште еден од успешните приказни кои што се реализираат со поддршка на Фондот за иновации и технолошки развој. Проектот го реализираме во рамки на планот за економски раст, стартуваше во 2018 година, еве веќе функционира, што е многу важно. Оно што имаме можност да го видиме денеска е како тоа практично се случува во рамки на процесот на производство. Фирмата ангажира повеќе од 100 луѓе. Вице-премиерката спомена дека просечните плати во компанијата се веќе 20% над националниот просек. Ја само ќе споменам уште еден податок дека од сите овие 314, односно веќе повеќе бидејќи завршивме уште еден повик во меѓувреме компании кои што ги финансираме, ангажираме нови над 1500 лица кои што веќе земаат просечни плати кои што 60 или 70% над националниот просек. И тоа се случува со реални инвестиции во реално производство, кај реални луѓе, заради тоа што, како што покажи примерот денеска, со инвестиција во реорганизација на самиот процес на производство, рокот на испорака е скратен значително, тоа значи дека компанијата значително ја зголемува својата конкурентност за меѓународниот пазар. Дека не инвестираме во фирми кои што стануваат само во Македонија, покажува и Фейдом е најдобар, еден од добрите показатели, бидејќи освојува две години поред меѓународни, тоа дизајнерски награди. Не било каде, туку во Германија. Значи во 2019 и во 2020, ако добро ме служи памтењето, значи веќе оваа компанија со поддршката што доби од фондот и од државата успева да добие врвна дизајнерска награда во Германија, што само го дополнува вредноста на брендот и само што ја зголемува додадената вредност. Што понатаму останува економијата. Јас ќе потсетам дека за компаниите за кои што правевме анализа минатата година, 50 на компании кои се поддржани од Фондот за иновации и технолошки развој, кои што беа поддржани во тој момент, значи имаме просечен раст на приходите од 50%, имаме просечен раст на добивката од 60%, имаме раст на платите од 40%, имаме раст на вработувањето 27%. Веќе работиме на новите анализи за минатата година, кои што верам дека ќе покажат дека сите овие средства кои што ги вложуваме имаат ефект. И ова е единствениот или еден од најдобрите начини како растот од 3,6% може би понатаму во наредните години го зголемиме на 4, 5 и понатаму и како Македонија реално да стане како оваа фирма што е конкурентна на меѓународниот пазар, целата македонска економија да стане конкурентна на глобалните пазари. Благодарам.